što bega nepovratno, sekoj mig, sekoj čas, kako nesopirljiva reka gi mije site zborove, gi korne odušava site bregovi na ljubovta, me pokriva suzid na pesok, kog zimena roza sred pustina, gi širam raceve, željni i prepuni, koliko samo nosam vo sebe, a komu da go dadam? Na koja bela ptica da je podaram krilja, na koje višno steblo da mu rečam, vidi mi život, koja nogi da je pregarnam za da zaspijem suravit. Ja krijam po srce, po besedata na glasok, kako predsmrten krik na zavezu tu tenut. Ja lovam senkata od misli, tu ripteam nad molkom, u moja da pomogi. Sluginka na vremeto, sopatnička na vetrot, bezimena latica od roza. Bleskam vo sekoje novo utro, zajedno su mojata solza, jedna jedinstvena. Ko kradam denot od večnosta, so nasmevka na licetu. Molam vo imeto na site tagi i beznadežni dni. Sruši go zidot i pobedni. Почитувани дами и господа, добро вечер и добре дојдовте. Чест ми е од авторката која што промовира вечерва две нејзини поетски збирки, да ве поздравам и да ви се заблагодарам за присуството. Елизабета Бандиловска, на виду нежна, женствена. Може би ќе помислите дека е кршлива, но читајте ја нејзината поезија, ќе ја запознаете нејзината сила, храброст, издржливост и искреност. Таа кротко ми ја отвора својата душа. При секое препрочитување на нејзините песни, откриваме нова димензија од нејзиното доживување на нешто. Интересно е тоа што во тажните песни, дури и при најглабоките изливи на тагата, во неја лежи смиреност и блага воздишка. А кон оној што ја предизвикал незината тага, таа изразува само љубов. Кај неја не постои завист и наед, гнев, уште помалку омраза, туку едноставно искажување на своите чувства како сведоштво и олеснување на тешките моменти. Додека пак незините ведри песни влегаат оптимизам. Почитувани вечерва, ќе интерпретирам една незина песна, а изборот, кој што се разбира, не беше лесен, толку многу убава поезија да се одбере само една песна, го направив според насловот. Единствен. Единствена е љубовта, кога те љубам, во мислите и со мислите, прегрната од тишината во празна постела. Единствена е болката, кога срцето затреперува и прокрвавува при секоја помисла на тебе. Единствена е тагата, кога раздиплените копнежи се повлекуваат во најскришната одрана душава. Единствен си ти, кој толку добро ме знае и ме познава, ама останува странец. Единствениот си ти толку близок, пред кого можам се да кажам, за кого можам се да сторам. Запирам пред молкот твој. Дозволувам болката да стане моја владетелка. Чест ми е сега да ви представам промоторите на овие две поетски збирки. Едната збирка носи наслов «Река без брегови», а другата «Здивот на полноќта». Тоа се професор доктор Снежана Веновска-Антевска и професор доктор Мито Спасевски. А се разбира, тие ќе дадат свое видување на поезијата на професор доктор Елизабета Бандиловска.